Кръв е местото в Гърция, кое ще привлеква най-много туристи токму за Великден. И тоа се затоа што има една посебна традиција, именно на Пладне, точно по 12 часот. Мештаните тука фрлаат стомни кои што се полни со вода. Тоа е традиција со која што го пркаат нели злото, лошото од нивните домови. А потоа е обичај делче од тие стомни туристите да земаат како сувенирче или знак на среќа. Тоа е ова парче. На Крв токму за овој период има многобројни туристи, како што сами можете да видите, има од сите страни на светот и сите грци воопшто доаѓаат токму на Крв. За Тера телевизија, од Крв, Неда Маретич.